Обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција потврди дека затворскиот притвор на Љупчо Пецов Ѓаволот му е заменет со домашен притвор, како што веќе објави Телма Утрово. Пецов беше во бегство како осомничен во истрагата за финансиски малверзации „Синџир“. Здравствената состојба, но и сериозни сомнежи за влијание врз истрагата и осомничениот биле причина обвинителството да го прифати барањето на одбраната, велат од Обвинителството за гонење организиран криминал. ОЙО-ГОК, ценејќи ги истакнатите околности, како и околностите што укажуваат на сериозни влијанија врз постапката и влијание врз лицето, фактот дека лицето доброволно се пријавувало и ги предало двете патни исправи што ги поседува и индициите што укажуваат дека со спроведување на обвинетиот во притворското одделение не може да се гарантира неговата лична безбедност, јавниот обвинител на закажаното рочиште пред судијата на претходна постапка го измени предлогот и предложи да му биде определена мерка куќен притвор со 24-часовен надзор, со која може да се обезбеди неговото присуство во понатамошниот дел од постапката. Поради тоа, Пецов нема да може да се сретне во Шутка со својот адвокат Фехми Стафа, поранешниот државен правобранител, кој е приведен викендов во врска со клиентот Ѓаволот. За Стафа обвинителството соопшти дека барал 100.000 евра за да издејствува таква судска одлука со домашен притвор за Љупчо Пецов. 20.000 евра пред апсењето на Стафа му дала сестрата на Ѓаволот. Тие пари биле наменети наводно за да се укине затворскиот притвор кој вчера е укинат со одлука на судот. Љупчо Пецов Ѓаволот беше во бегство од отварањето на истрагата „Синџир“, а судот во отсуство му определи мерка притвор. Иако со потерница, тој слободно се движеше низ Скопје, добиваше тендери со неговите фирми, а полицијата не успеа да го најде.